Значи, кривична пријава за тероризам е поднесена против пет лица. Тие пет лица се товарат за кривично дело тероризам. Двајца се во бегство. Да. Дали е доволно јасно? Значи, лицата се товарат за кривично дело тероризам. Значи, еве уште еднаш, кривичната пријава за тероризам е поднесена за пет лица, значи опфаќа пет лица. Од пет лица, двајца се во бегство. Од доказниот материјал, значи, за лица кои врз база исклучиво на материјални докази, можеме да потврдиме дека се следбеници на радикалниот ислам, кој е подеднакво опасен и за христијанските, и за муслиманските верници, и за лицата кои не поддржуваат никаква вероисповест. Тоа се лица кои имаат сопствено убедување и врз база на нивното толкување за религијата постапуваат на начин на кој тие процениле дека треба да постапуваат. Очигледно се работи за еден насилен начин, очигледно се работи за нешто што е надвор од сите човечки и цивилизациски стандарди. Значи, овие лица сториле најтежок вид на кривично дело, ги товариме за тероризам.